Од малско дружење до формирање на една од најуспешните музички групи во земјава. Сите доживувања и настапи на легендарната тетовска група Серенада сега се собрани на едно место. Тетовецот Диме Оклески, заедно со останатите членови на музичката група, утре ќе ја промовира монографијата за Серенада, на која автор е самиот тој. Вели дека ја подготвувал, речи си, две години. Од 85-та наво со првите настапи, ја скоро сите ги имам видеа сачувано и така се направи комплет еден од тај годин. Не беше лесно тоа све да се уклопи, мислим. Меѓутоа се трудев ете и со разни сеќавања од разни настапи направив монографија, што не е само монографија за групата Серенада. Тие има, постои и многу работа од 85-та на може пред тоа некои групи што постоеле во тоа време упоредо со нас што свирели низ градов, тие се заступени со слика, со име, презиме и така. И тие се забележани како забавлячи во тоа време у Тетово, да речем. Оклески кратко ни раскажа за почетоците на Серенада. Најважно се каже дека од маалско дружење Андро Апостоловски што беше професор покојни, у мало тие пред негова куќа се дружевме и пеевме и свиревме и со викале многу ноќе ми не знам таму имаше комшије се жалеле кај него Андро земи деца вика прибери и однеси не иде у хор нека поа нека вика овде не може да спиеме од нива цели ноќе и тоа било као деца од 20-19 години и тоа го направи Андро не викна не повика се сложивме отидовме прво у хор и Антиски смок таму учествувавме у пејачка у хорот и у таа музичка група. Значи, од тие почнахме. Преку нас задржана е тетовската староска песма од Забор. Тоа е многу важно да се каже, зашто поентата на целова монографија е тоа. Значи, да се задржи староградската песма тетовска. Ресторанот Принц утре ќе биде местото каде што сите љубители на тетовската староградска песна ќе можат да се присетат на успесите на Серенада. Планирана е богата програма, исполнета со многу музика и гости. Почетокот на промоцијата и заедничкото дружење е во 18 часот.